елементи, односно начини кои што беа забранети и денеска се забранети согласно Уставот на Република Македонија. Така што антиалбанството јас би го ставил во наводници. Секогаш и како што зреам и како што станувам поцелосна и по-добра личност, да кажеме, и по-исполнета интелектуално, сваќам дека ние треба да дискутираме во Македонија за создавање на нација. Македонска нација, која што всушност ќе ги обедини под својот чадор сите националности, односно сите етнички групи, кои што би се построиле под македонското знаме, под македонскиот грб и кои што би имале консензус по одредени прашања. За жал, ниту тогаш, ниту сега нема консензус во Македонија за тие прашања, а она што може би може да се искористи, односно да се спомене во историски контекст, дека мојата генерација во 97 година предупреди што ќе се случи на Македонија. И вие знаете дека во 2001 година имавме војна. Кога велите нема консензус или кога ја критикувате македонската дипломатија, предполагам дека центарот на внимањето е насочено кон решавањето на грчко-македонскиот спор. Дали вашиот предлог и вашиот став е сличен со владиниот? Не само спорот со Грција за името, туку и комплетно македонската надворешна политика е без компас. Тоа се должи на тоа што македонскиот министер за надворешни работи е само фигура, односно алтернатива. Политиката ја води премиерот. Премиерот е зафатен со многу работи, така што и тоа ја води нецелосно. Но кога станува збор за спорот, ние имаме комплетен недостаток на информации. Значи, не знаеме што се работи 4 години наназад, бидејќи оваа власт е веќе во својата четврта година владење, односно пета календарска, ако сакате. Така што тој недостаток на информации произведува голема забуна во македонското општество и недостатокот се пополнува со пропаганда. Таа пропаганда практично е насочена и против Грција, но и против сите што мислат различно во Македонија. Па така ги прогласивме грците за непријатели фашисти, ја подгревавме атмосферата максимално, што не допринесува да се создаде една нормална состојба за да разговараме со нив, ако сакаме да разговараме. Од друга страна, не ги прекинуваме преговорите, ако не сакаме да преговараме. Од друга страна, дома прогласивме сите неистомисленици за предавници. Новинарите ги обвинивме дека примиле пари, подкуп, ги прогласија на одредени листи. Така што состојбата апсолутно не ни иде во прилог, затоа што Македонија на некој начин е принудена да го реши овој проблем ако сакаме да влеземе во НАТО и во ЕУ. Во меѓувреме, колку по-долго време овој спор се продолжува, односно не се решава, НАТО и ЕУ стануваат се подалечни, а расположението станува анти-НАТО и анти-ЕУ во Македонија. Така што е создадена една целосна состојба на забуна кај сите граѓани во Македонија и мислам дека едно мудро државно раководство не треба да ги работи вака дневно политички, туку треба да одговара на овие прашања стратегиски. Ако не знае да го направи тој стратегиски концепт, тогаш може да ангажира труст на мозоци, влијателни интелектуалци, кои што ќе дадат свој концепт, може тоа да биде и отворена дебата. Значи, не вака да се случува да некој прогласува црвени линии, некој прогласува жолти линии, некој прогласува предавници секојдневно, а ние сме секојдневно во загуба. Еве, долги години бевте во ВМРО ДПМН. Таа партија припаѓа на демохристијанската идеологија и вие во тоа време имавте чести контакти, семинари, на конгреси учествувавте. За 10 години партијата не успеа да се етаблира помеѓу владеачките партии во Унијата за да ја добие поддршката за решавање на грчко-македонскиот спор, па и поддршката за ЕУ апликација, директно за ЕУ апликацијата. Тоа не може да се случи затоа што за да се влезе во друштвото на Европска народна партија, Македонија мора да биде членка на Европска унија. Ние можеме тоа да го и од друга страна, што е многу побитно, солидарноста постои во рамките на Европска унија и во рамките на овие институции за кои што збориме, еве и за НАТО. На нас ни доаѓаат разни пратеници, амбасадори, министри кои што ни викаат да, праведноста, односно вие сте во право, точно треба да бидете дел од Европа, меѓутоа никој не одлучува во наша полза. Станува зборот за солидарност кон која што се обврзани и повикани да ја следат сите членки на НАТО и на Европска унија. Таму не можат
поединечните изјави кои што нас на некој начин ни даваат мала утеха и надеж да, да се сметаат за валидни. Но овдека повторно се прави замена на тези со пропаганда. Тие убавите зборови стануваат ударни вести, еве не подржува, не знам, од Белгија некој, не подржува од Шведска, не подржува од Шпанија, готово Македонија е на пат да ги реши своите проблеми. Посебно веќе го потенцирам председателството на Шпанија. Прво, бевме неподготвени комплетно да одговориме со нашата амбасада во Шпанија. Чекавме да дојде да преземањето од страна на Шпанија на 1 јануари, па да почнеме да пуштаме да лиферуваме информации ке сме ја закнали амбасадата со колку со 3 дипломати. Не се решава на овој начин спорот. Од друга страна се занемаруваат историските алијанси кои што некои држави во Европа ги имаат, посебно Шпанија со Грција. Но апсолутно е јасно дека целата пропаганда се води внатре во државата за потребите на перењето на мозок на собствените граѓани, кои што на некој начин ќе се најдат во една состојба на продолжена надеж. Еве, спорот со името се уште е во фокусот на јавноста. Еве, вчера и Папа Андреу од Белград прати порака дека грчкиот компромис е прифаќањето на референцата со името кое го содржи зборот Македонија и дека сега е следниот чекор на владата од Скопје за да се дојде и да се сретнат на половина. Кој е тој пат што Македонија треба да го изоди до таа половина и што ние треба да инвестираме по тој пат? Знаете што, ние имавме неколку години едно извинување, оправдание. Сме го имале тврдиот Караманлис од друга страна и со него не се разговара, тој е националист, тој е фашист. Сега се направи комплетна смена на сликата. Дојде човек кој што е по потекло, односно по мајка американец, кој што е поврзан многу.